Архиварите во Собранието денеска го примија списокот со предлог министрите во новата влада. Мандатарот го достави заедно со нивните биографии предлог програмата за работа на идната влада. Пратениците имаат три дена да ги разгледаат и да ги подготват дискусиите за седницата која ќе почне во сабота предплатне и треба да заврши најдосна во недела на полној. Мицкоски повтори дека има големи очекувања од идните министри. Имаме група на луѓе која што ќе биде дел од идната влада, која што е исклучително мотивирана да веднаш постигне резултати. И јас очекувам дека секој од нив максимално ќе се заложи, ќе даде и повеќе од својот личен капацитет да направиме нешто за нашите граѓани. Очекувам бескомпромисна борба со криминалот и корупцијата од секако вид, не само политички, за политичкиот некој ни да зборувам. Нема да има толерирање без разлика од која политичка партија доаѓа било каква злоупотреба и овластување на било кое именувано лице, доколку истото биде дел од било какви криминални или коруптивни скандали за кои што постојат докази, се разбира. Мицкоски очекува и брзи резултати во економијата, порача дека бизнисмените може да се чувствуваат сигурно, ги охрабри да вложуваат во проширувањето на капацитетите и да вработуваат повеќе. Ветува подобрување на статусот на земјоделците и зголемување на пензиите уште во првата година, средства за капитални проекти во општините, но и расчистување со криминалот на претходните влади. Озбилно планираме да расчистиме со сомневањата, информациите кои што посебно изминатиот период и доказите стигаат до нас за многу злоупотреби кои што се случувале изминативе 7 години, тоа им го должиме на граѓаните и лично тука ќе се заложам. Во однос на СДСМ повтори дека ќе почека да се консолидираат по внатрешните превирања, пошто е подготвен да им подаде рака за соработка и национално помирување.